kako aktuelni rat, odnosno ruska invazija na Ukrajinu, utiče na trenutne konvencije i sporazume koji se tiču i atomskog, i hemijskog, i biološkog oružja. Takođe smo se bavili temom dezinformacija, dakle, do koje mere se ovakve teme koriste za manipulaciju javnim mnjenjem, sa posebnim osvrtom na dezinformacije koje dolaze sa ruske strane, a tiču se navodnih biolaboratorija u Ukrajini, pa čak i biolaboratorija na Balkanu. Ние ќе говориме во нашите дискусии за предизвиците кои што ги има нашата држава, предизвиците кои што ги има новинарската фела, обработувајќи ги овие тематики, ќе говориме за глобалните геостратегиски случувања, ќе говориме за сето тоа како се рефлектира на Македонија во овие моменти кога Европа се соочува со војна на своите граници, кога Македонија всушност треба да го даде својот допринес во ова миле на безбедностните структури. Со почетокот на војната во Украина и секако со влезот на Македонија во НАТО, предизвикот се уште постои, тоа е зголемен низ годините и ќе продолжи да се зголемува, а секако ние како новинари сме во првите борбени редови во борбата против тие дезинформации и лажни вести и да се пренесе вистинската слика на теренот и да се донесат вистинските информации кои што се потребни не само за гледачите, туку и за државата.